Tedeschi, Tedeschi, Amare Paleschi. Oh, yes, that's it. Dios bendiga el cosmo. Ристем и фамилија за Дани, за нашиот брат за Дани, специјално, јашамо брат! За Дани, Таишана, специјално! Таиши точки за ставеји студио, од Дани, Таишана, јаша Дани, Амара Пало Дани, јаде ту пинто идо, е музичканке, за всички гости, од Дани, Таишана, за најјакија кум, и од кумовите специјално, и от Салинка то спешало за Дани Тайшана, а мое палешки на лишки. Го, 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 го. А мое дуд, беше пакет Кристинанке, Перонманке. И така, надо спешало от кумо, от кумо, от мечо. От кумовете, за спаковете спичамо за Дани Тайшана, спичамо! Wow.